Ти живееше како вистински пример за пример. Живееше за Црвениот крст, за пријателите, може би заборави да се посветиш малку повеќе на себе си. Но Црвениот крст беше твој храм. Ти беше скромен човек и самиот не знаеше колку си голем. Ми ветуваше дека ќе направим уште многу работи во Црвениот крст, во животот. Но не издаде, драг мој, милче.